Dobro večer, почитувани гледачи. Вие сте со програмата на телевизија ТВМ и го започнуваме новиот циклус на емисијата Отворен контакт. Ова емисија секако не можевме да ја започнеме на поинаков начин, освен ако наш гостин не биде првиот човек на градот, градоначалникот Никола Бакрачевски. Градоначалник, најпрво добре ни дојдовте во студиото на ТВМ. Добро вечер и добре најдов и да искористам веднаш оваа прилика да ги поздравам гледачите на нашата реновидена телевизија и секако сите граѓани на Охрид. Така. Да започнеме со она што е најактуелно деновиве, дочекот на новата година. Значи, секоја година во јавноста се крева прашина околу ова прашање, со оглед на тоа дека Охрид е една атрактивна дестинација, така што интересот за ова прашање е секогаш голем. Имаше многобројни спекулации околу тоа со кукав буџет ќе организира општината самиот дочек на новата година, како и тоа кој ќе ги забавува охриѓани и туристите кои што ќе го посетат нашиот град во овие празници. Локалната излезе со онаа цифра од 15.000 евра, кој што е релативно скромен буџет. Зошто локалната се одлучи на токму ваков чекор? Да одиме поскромно во овој дочек на оваа година. Добро. Прашањето е одлично фокусирано. Во еден дел од прашањето вие на некој начин го ја дадовте суштината на мојот одговор. Охрид не е било кој град во Република Македонија, сепак и Охрид се уште е најпозната туристичка дестинација во Македонија и ние одбележувањето на новогодишните празници го сметаме како можност да донесеме поголем број на гости и туристи во градот, од кои во крајна инстанца ќе имаат користите граѓани на Охрид. Значи, чинот на одбележување на нова година не е наменет само за охриѓани, туку пред се и за потребите на угостителите и сите оние туристички работници кои што на некој начин имаат корис од одбележувањето на новогодишните празници преку донесување на поголем број на гости и туристи. Од тие причини секако дека за нас е многу важно да и самиот чин на одбележување на нова година и сите оние настани и манифестации кои што ние ги предвидуваме и содржини кои што ние ги предвидуваме по повод новогодишните празници се наменети да привлечат поголем број на гости и туристи во градот Охрид. Од тие причини ние правевме некој баланс помеѓу она што значи овозможување на туристичките работници, на хотелиерите, на другите угостителски објекти, на кафаните, рестораните, кафебаровите, можност за добра заработувачка, сепак тие се граѓани на овој град, тие се фирми, компании кои што вработуваат значителен број на луѓе, кои што на некој начин преку овие организирани настани кои се случуваат преку цела година имаат можност да заработат денар повеќе. Така, за нас, реков, е многу важен балансот помеѓу потребите на угостителскиот бизнес во Охрид и сето она што е врзано со туризмот во Охрид, секако супермаркетите, продавниците и сите оние други услужни дејности пропратни кои одат заедно со туризмот. И од друга страна се можностите на Општина Охрид, кои што мора да кажам дека во овој период, како што и на сите вас и на сите граѓани во Охрид, им е добро познато, се многу ограничени заради финансиските проблеми со кои што се соочува Општина Охрид. Од тие причини сметавме дека треба да направиме дочек на нова година кој што ќе биде сепак достоинствен и кој што ќе биде атрактивен за гостите, кој што ќе биде своевидна реклама за наредната година. Меѓутоа, секако да бидеме во некој баланс со можностите на Општина Охрид да го финансира тој дочек на нова година. Од тие причини направивме дочек кој што сепак сметам дека ќе биде спектакуларен и покрај тоа што претежно ќе учествуваат значи, македонски естрадни уметници на новогодишната ноќ, сепак внесовме и нови содржини кои што допринесува да приодот кон одбележувањето на нова година добија еден сосем нов лик, што да бидеме искрени пред народот, очигледно дека на граѓаните им се допаднаа. Ви имате денес слика на плоштад, каде што во попладневните часови за прв пат имате мноштво на луѓе. Имате мноштво на весели, ведри лица кои што доаѓаат, ги следат настаните,
програмата која што ние ја организираме на плоштад, доаѓаат заради лизгалиштето и на некој начин меѓу нив комуницираат, се дружат, се рекреираат. И тоа е нешто што за прв пат се случува, мора да бидеме искрени, за прв пат се случува во изминатите неколку години и децени и наназад. И тоа е целта на целата нова програмска шема околу одбележувањето на новогодишните и веројатно и понатака Божјните празници, празникот Богоявление во Одеса. Така. Ајде додека сме тука кај новите содржини кои што ги воведе локалната од оваа година, го споменавте и самите лизгалиштето кое што беше поставено на градскиот плоштад. Во јавноста имаше различни реакции кај граѓаните. Меѓутоа како ете, локалната дојде до таа идеја на градскиот плоштад да се постави ова лизгалиште и какви се ете евентуално идните планови за евентуално понатамошно функционирање на оваа содржина? Значи, токму така, како што и во предходниот контекст кажав, Општина Охрид, службите пред се сектора за туризам и локален економски развој, сакаше, односто имаше намера оваа година, да внесеме атрактивни содржини по кои што Охрид би бил препознатлив во текот на предновогодишните, новогодишните празници и Божјните празници. Една од тие содржини, меѓу другите манифестации кои ги организиравме, беше и подигање на едно градско лизгалиште, кое што ќе биде место на кое ќе се собираат не само граѓаните на Охрид, меѓутоа и туристите кои што имаат намера да престојуваат за новогодишните празници во Охрид. Така да, во овој контекст можам да истакнам дека лизгалиштето е подигнато во соработка помеѓу една австријска фирма која се занимава со градба на лизгалишта и Општина Охрид. Сето тоа е реализирано по пат на договор за делно техничка соработка. Реков дека основна цел на тој договор беше да се внесат нови содржини и дочекот за нова година да биде предпознатлив во наредните години за гостите кои што имаат намера да доаѓаат во Охрид. Меѓутоа, она што е најважно за нас е ние сме сепак сервис на граѓаните на Охрид. Ние како Општина Охрид не сме профитна организација. Ние сме тука за да ги сервисираме, односно да сме на услуга на граѓаните на Охрид, меѓу кои и за оној дел од граѓаните кои што имаат намера во одреден слободен период од денот да дојдат и да се рекреираат, да се дружат и да спортуваат на тоа игралиште. И од тие причини ние излегувавме во пресред и на оние категории на граѓани пред се од школска возраст, од основните училишта, значи ќе добијат веќе изготвен план според кој ќе согласно со договорот за делно техничка соработка, со кој сите основни школи во Охрид ќе добијат термини за бесплатно користење на лизгалиштето. Тука ќе бидат вклучени децата на социјално загрозени семејства, кои што до сега немале можност заради ограничените финансиски можности да бидат во други некој град, да го вкусат значи, задоволството да се лизгаат на едно вакво лизгалиште. Од тие причини ние им излегуваме пресети на нив, ќе можат бесплатно да го користат и тие социјално загрозени семејства, ќе го користат и веќе вчера во таа програма ги метнавме и децата кои што болидуваат од диабет и други категории на граѓани кои што ќе можат во рамките на постоењето на, односно постојувањето на ова градско лизгалиште на плоштад, да ги користат услугите на ова лизгалиште. Се на се, значи, реков дека првенствено нас ни беше важно да го уредиме градскиот плоштад со нови содржини, меѓутоа во исто време да им го пружиме задоволството на сите оние категории на граѓани во Охрид, кои што немале можност до сега да го вкусат тоа задоволство да се лизгаат на едно вакво лизгалиште. Така. Очигледно, и морам да кажам тоа, очигледно, на граѓа, тоа најде на одличен прием кај граѓаните, очигледно дека тој бројниот джагор на деца кои што доаѓаат на лизгалиште, нивните родители, семејствата и сите оние кои што доаѓаат да ги следат културно-уметничкиот програм на градскиот плоштад кој се одвива секој дневно, е доволен доказ дека чекориме на прав пат и дека
сето она што го внесовме оваа година како содржина на градскиот плоштад е прифатливо во огромно мнозинство кај населението. Така, ова лизгалиште го ете го најавите како една дополнителна содржина. Меѓутоа, дали е тоа само за престојните празници, бидејќи имаше ете најави од секторот за туризам и локален економски развој дека локалната ќе прави напори ова лизгалиште да биде постојано, значи поставено тука и да локалната да го има нели во своја собственост како трајна содржина. Сега за сега, значи кажав дека тоа лизгалиште, постојањето на тоа лизгалиште е регулирано со договор за делно техничка соработка меѓу нас и една австријска фирма и тоа е пред се наменето за време на новогодишните празници и зимскиот распуст на децата. Што значи дека ова лизгалиште ќе биде поставено на градскиот плоштад до крај на јануар и евентуално некаде до првата половина и првите две третини од февруар. Понатака, значи, сепак градскиот плоштад е место каде што треба да биде ослободено за движење на граѓаните, меѓутоа секако и за други содржини кои што се неспојливи, да кажеме, со пролетниот или со летниот период од годината. Така да, секако дека и временските прилики налагаат и ограниченост на можноста за постојување на едно такво лизгалиште. Така. Ова прашање и пред вашето доаѓање на функцијата градоначалник на Општина Охрид беше често поставувано, меѓутоа особено откако вие станавте прв човек на градот. Значи, зборуваме за општинскиот долг. Каква е ситуацијата моментално во Општината, особено во оној дел во отплата или договарање со оние субјекти на кои што Општината реално најмногу им должи? Добро, јас многу пати во медиуми сум го кажал и веќе на пошироката охридска јавност и на македонската јавност им е познат проблемот со долговите на Општина Охрид, кои што, реков се, најголеми во историјата на град Охрид, а може би и најголеми во историјата на било кој град на Република Македонија и пошироко. Меѓутоа, наша задача не е да плачиме заради тие долгови, значи наша задача, односно она што заради што граѓаните ни радоја да верват е да ги решаваме тие долгови без разлика од кој причини настанали и кој ги направил. Ние во изминатиот период од 8,5 месеци посветено и напорно работиме на репрограмирање на долговите и носење на стратегија врз основа на која што во наредните години ќе се справиме со овие долгови. Затоа што јас и понатака кажувам дека решавањето на долговите или правење на стратегија за исплата на долговите е суштинска задача на новата локална власт, затоа што од тоа стратегија зависат и ритамот и темпото на реализација на многобројните ветени проекти, на капиталните инвестиции и секако и обстанокот на самата Општина Охрид. Затоа што, верувајте, Општина Охрид се наоѓа пред финансиски колапс или состојба во која што е доведено во прашање нормалниот обстанок на Општинската администрација, значи заедно и со јавните предпријатија кои произликуваат од оваа локална самоуправа. И од тие причини јас кажувам и понатака дека решавањето на долговите е суштинска задача на локалната самоуправа. Ние во изминатиот период стапивме во контакт скоро со сите правни и физички лица на кои што Општина Охрид им должи пари по разни основи. Преговараме со правните и физичките лица кои што имаат завршен судски спор со Општината, кои го добили, има веќе извршени судски решенија за исплата на тие долгови. Преговараме за намалување на долгот по основ на откажување од камата и одреден процент од главниот долг, од основицата. Меѓутоа, тоа го правиме со попат на рамноправна меѓусебна соработка и договори со тие компании, да ни една страна не биде оштетена или да ни една страна не биде фаворизирана. Значи, тие се доброволни преговори. Најголем дел од нив веќе дадоа устна согласност за да
се договорат со Општина Охрид за откажување од каматите и делот, основниот долг, и ние сме веќе во завршна фаза на подпишување на договори. Со голем дел од нив веќе подпишавме договори, значи долговите ќе се плаќаат на одреден број на рати и намалени за она сума за која што ние сме се договориле со нашите коментенти. Мора да кажам ова, да искористам ова прилика и да искажам тоа јавно една огромна искрена благодарност моја лична како градоначалник, односно како институција градоначалник и како Општина Охрид кон сите оние правни и физички лица кои што покажаа спремност и подготвеност да се договорат со нас и на некој начин да помогнат во процесот на одблокирање на сметката или во надминување на финансискиот колапс на Општина Охрид. Ги има многу такви кои досега се договориле, се надевам дека во наредниот период од неколку недели или месеци ќе се договориме скоро со сите нив и на тој начин ќе имаме можност да дојдеме до одблокирање комплетно на сметката, комплетно одблокирање на сметката или значително намалување на основицата на долгот, врз основ на кој и каматата по основ на долг од извршни судски решенија драстично ќе биде намалена. Така да преговараме исто така и со оние правни и физички лица со кои што Општина Охрид има судски спор во моментов, меѓутоа не е завршен судскиот спор. Значи нема извршено судско решение и со нив преговараме на исти начин врз основа на врз доброволна основа и голем дел од можам да кажам, значи компаниите се согласуваат со нас да преговараме за одредени услови врз основа на кои што сите заедно, значи ние како општинска администрација, меѓутоа и тие како партнери на Општина Охрид во минатото кои што има правеле некакви услуги за општината, ќе имаат можност сите заедно да помогнеме да излеземе од она финансиска состојба во која се наоѓа Општина Охрид. Така да се водат интензивни преговори секојдневно со голем број на правни и физички лица и сметам дека за неколку недели, неколку месеци ќе имаме видливи резултати и ќе излеземе со бројки врз основа на кои што ние ќе кажеме дека го намаливме долгот за толку и толку, значи или успеавме да го репрограмираме долгот на толку и толку рати. За неколку недели, можеби за неколку месеци, можеби и порано, ќе излеземе, односно јас како градоначалник ќе излезам со конкретни бројки околу сето она што досега се преговараше и за сите оние суми за кои што е намален долгот на Општина Охрид, а значително е намален долгот во овој период врз основа на тие преговори кои што ние ги водиме со фирмите, а со дел од нив веќе после склучување на договорите веќе почнаа редовно на еднакви месечни рати да се исплакиат долгот онака како што сме се договориле. Така, сервисирањето на долгот, всушност го направивте вие еден од приоритетите. Значи, така, уште при самото доаѓање во локалната самоуправа. Меѓутоа, верувам, ќе се сложите дека сервисирањето на самиот долг или подобрување на финансиската кондиција на Општина Охрид не е нешто што е ете веднаш препознатливо или нешто што граѓаните може веднаш да видат и да осознат и да речат добро, ова администрација работи онака како што треба. Што Општината, што локалната самоуправа во изминативе месеци од вашиот мандат има направено конкретно во смисла на санирање на улици, асфалтирање или значи решавање на било кое прашање од комуналната сфера, верувам ќе се сложите, тие прашања и најмногу ги интересираат граѓаните. Секако дека е така, јас ќе кажам и покрај тоа што е најтешка, најкомплексна и најсложена операција решавање на долгови или носење на стратегија за репрограмирање на тие долгови. И покрај тоа што е суштинска и приоритетна работа за Општина Охрид, сепак добро онака како што кажавте вие, за граѓаните е малце видлива, за граѓаните е малце видлива на краток рок, меѓутоа на долг рок сите тоа ќе го осетат. Значи и оние фирми, правни и физички лица кои што работеле со Општина, меѓутоа и граѓаните на еден подолг рок ќе осетат што значи излегување од финансиската криза или финансискиот колапс, слободно можам да го наречам, состојбата во која се наоѓа Општина Охрид. Меѓутоа, ние и покрај ваквите финансиски потешкотии во овие 8,5 месеци работевме. Ние редовно ги сервисиравме сите потреби на граѓаните на Охрид во било кој дел од обшественото живење. Асфалтиравме и реконструиравме голем број на големи сообраќајници и улици во градот. Значи,
ја реконструиравме, асфалтиравме улица Јане Сандански, Петрино, Радојца Новичич со неколку краци, тука е Крум Точков, Сирма Војвода, Асном, така да тие се големи сообраќајници, големи зафати инфраструктурни кои се врзани исто така и со значителна сума на пари. Во дел од нив, значи пристапивме и кон изградба на фекална канализација и кон замена на водоводната мрежа, како што беше случајот со улица Петрино и со улица Крум Точков. Значи, во овој момент се уште работиме на изградба на фекална канализација помеѓу Радојца Новичи, Горно и Долно Лакочере, еден од поголемите зафати во оваа сфера, кој се уште се работи. И изведовме и голем број други реконструктивни зафати на улиците. Сите улици во градот, и помалите и големите, беа санирани и искрпени сите дупки во градот. Значи, отворивме две градинки нови, односно групи во посебни услови, една во Лесковец, една во Велгошти, и редица други проекти со кои што сметам дека ги задоволивме основните потреби на граѓаните на Охрид. Така, градоначалник, тука ќе ве одмора малку, ќе направиме една пауза за реклами. Почитувани гледачи, се враќаме по рекламите. Почитувани гледачи, продолжуваме со емисијата Отворен контакт. За оние кои што досега не ни следеа, со мене е првиот човек на Општина Охрид, градоначалникот Никола Бакрачевски. Градоначалник, продолжуваме онаму каде што застанавме, инфраструктурните зафати. Ја имате она програма за реконструкција и изградба на улици во охридските села. Значи, што конкретно содржи оваа програма, каква е динамиката на нејзино спроведување и финансиската конструкција со која што ќе ја спроведувате? Јас неколку пати во јавност кажав за нашите напори да обезбедиме средства под поволни услови од страна на Светска банка, врз основа на кое што ќе преземеме масовни значи изведбени активности во текот на 2014, 2015 и 2016 година. Нашата намера е во текот на овие 2 до 3 години Охрид да ги преземе најекспанзивните значи зафати во делот на инфраструктурата што било кога во изминативе неколку години и децени се значи презеле во делот на инфраструктура. За таа цел, значи, ние во текот на наредната година, веќе на почеток на годината која што следи, ќе добиеме значи финансиски средства од Светска банка што ќе ги искористиме за пред се за реконструкција и асфалтирање на улици како во градот Охрид, така и во сите, буквално сите населени места во Охрид, значи нема да има место населено село или населба во Охрид каде што нема да се асфалтира барем по една улица. Значи нема да има такво нешто и јас ветувам пред сите граѓани дека ова ќе биде најголемиот зафат во делот на инфраструктура што било кога е преземен во градот Охрид. Значи покрај тоа ќе бидат набавени современи машини, односно возила за потребите на јавното предпријатие Охридски комуналец во висина од прилика околу 20 милиони денари. Ќе бидат искористени средства за реконструкција на голем број на училишта, за комплетна реконструкција на голем број училишта, за реконструкција на градинки, за изградба на водоводни мрежи и атмосферска канализација, реков во голем дел од населените места во градот. Така, имате веќе предвидено во кои училишта ќе се прават реконструкциите, во кои градинки ќе се работи? Да, предвидено е со програмата, со оглед на тоа што се работи за поголем број на училишта, дел од нив, значи ќе бидат реконструирани со средства од Министерството за образование, а дел ќе ги реконструираме ние со финансиски средства добиени од Светска банка. Ќе бидат исто така тука вклучени, реков, канализациони, односно атмосферска канализација и водоводни системи за Елешат, за Елшани, за Велгошти, за дел од Велгошти, Лесковец, тоа ќе биде Конско, Рача, значи во многу населени места ќе се гради атмосферска канализација во Воска и во Далјан. Значи ќе бидат, како што кажав, асфалтирани во прва фаза
неколку поголеми улици. Тука ќе влезе реконструкција на водоводните мрежи на Јане Сандански и на и замена на азбестните цевки на Јане Сандански и на Аба Семин. Реков дека ќе влезат поголеми сообраќајници во градот, ќе изградиме уште две кружни сообраќајници на булевар Туристичка. Значи една е каде што на спојот помеѓу 7 ноември и Македонски просветители со Туристичка, и втората на улица Бистрица со Туристичка, така да ќе имаме една широка палета на зафати, односно проекти со кои што во текот на 2014, 2015 и 2016 ќе го одбележиме уредувањето на градот Охрид, на приградските населби и на селата. Така, во изминатиот период имаше неколку испади во водоводната и канализационната мрежа, каде што екипите мора и подолгорочно да работат со цел да ги санираат тие дефекти. Што ќе превземете локалната? Дали во моментов работите на решавање на тие проблеми со цел ете да не се повторуваат онолку зачестено колку што ги имавме во изминатиот период? Секако дека деновиве веќе сте во тек, јавно сте запознаена дека проаква набави основно средство булдожер во состав на кој што ќе може голем дел од работите кои што досега за жал беа давани на приватни лица, односно на приватни фирми за работи кои што се изведува во градот во насока на реконструкција на постоечката водоводна мрежа, изградба на нова водоводна мрежа. Од тие причини, а во насока на консолидација, јас уште еднаш ќе се навратам на основниот проблем кој што ги имаше Општина Охрид претходно, во насока на консолидација на јавните предпријатија, ние во изминатите неколку месеци континуирано голем дел од инфраструктурните зафати кои што се изведуваат, значи пред се изведба на фекална канализација, водоводна мрежа, атмосферска канализација, изградба на тротоари го даваме на јавните предпријатија, се со цел да тие обезбедат средства со основа на која што ќе можат да ги планираат својот буџет, односно врз основа на кој што во последни 8 и пол месеци сите јавни предпријатија постана редовно да земаат плата, што не беше случај претходно. Така да проаква интензивно се преструктуира во овој период, доби голем дел од инфраструктурните зафати во градот, реков, ги изведуваше водоводната мрежа на Крумточко, Петрино, водоводната мрежа кај Горица Север, односно кај парк, ја изведуваше сега заедно со Нискоградба работат на поставување на фекална канализација во Лакочерей. Она како што кажавте и вие, она што е за поздравување дека со новиот начин на работа и организација на работа во проаква, сите дефекти кои ќе бидат пријавени во градот Охрид нема да чекаат повеќе од 24 часа додека бидат санирани. Тоа е една новина која што ние како локална самоуправа и јавното предпријатие проаква и тоа како ќе ја практикува во наредниот период да не се случи она мачна слика кога граѓаните мора со кофи да носат вода за задоволување на основните потреби. Така да имаме можност во наредниот период ќе делуваме и во насока на превенција на овакви дефекти, а тоа основна активност во ова превентивно делување е секако замена на оние застарени водоводни цевки, претежно азбестните цевки ќе се заменуваат со пластични цевки или на некои делови дури со челични цевки, онака како што налагаат современите стандарди. Така, градоначелник, споменавте дека најголемиот дел од овие зафати ги правеше јавното предпријатие Проаква. Дали тоа ќе значи дека оние ингеренции кои што претходно ги имаше Нискоградба трајно ќе бидат префрлени на предпријатието Проаква или тоа е само додека не се надминат овие проблеми? Видите, ингеренциите во делот на инфраструктурните зафати се јасно разграничени помеѓу Нискоградба и Проаква. Така да ние немаме потреба за префрлјање на ингеренции помеѓу едно или друго јавно предпријатие. Нивните ингеренции и нивните активности се јасно дефинирани, така да се знае кој дел од работите ги изведува Проаква и зашто е Проаква одговорна во градот, а зашто е одговорна Нискоградба како јавно предпријатие во градот.
Така. Извесен период наназад, на големо се најавува изградбата на автопатот од Кичево до Охрид. Сега знаеме дека локалната самоуправа тука нема директни ингеренции. Меѓутоа, што вие, ете како прв човек на градов, сметате дека ќе биде некаква придобивка за преце за граѓаните на Охрид? Секако дека изградбата на автопатот од Кичево до Охрид и во натамошниот период од Гостивар до Кичево е од суштинско значење за развој воопшто на градот Охрид. Значи, пред се за локалниот економски раст и развој на градот Охрид, меѓутоа и за развој на туризмот во Охрид. Без современи сообраќајници, без современо поврзување со метрополата, односно со Скопје, без современо поврзување со останатите градови во регионот, значи, ние не можеме да сметаме на еден експанзивен локален економски раст во градот Охрид, а секако и развојот на туризмот секако зависи и од изградбата на овие современи сообраќајници. Така да јас очекувам дека во наредните две години ќе биде реализиран овој проект на владата на Република Македонија и тоа ќе значи нова ера во сеопштиот развој на градот Охрид. Така, додека смека и сообраќајот. Предходно, заедно со градоначалникот на Обштина Струга, Зијадин Села, најавивте можно обштинско субвенционирање на летови кои што ќе доаѓаат и слетуваат на Охридскиот аеродром. Докаде е реализацијата на таа идеја, со оглед на информациите дека градоначалникот на Струга веќе се повлекува од оваа идеја? Дали тоа ќе значи дека Обштина Охрид самостојно ќе пристапи кон реализацијата или пак ќе замре оваа идеја? Значи, онака како што објаснив во делот на поврзување со автопат помеѓу Охрид и Скопје, така за нас е од приоритетно значење, значи воведување на редовни авионски линии од Охридскиот аеродром и кон Охридскиот аеродром, затоа што без воведување на овие регуларни летови во текот на целата година, ние не можеме да сметаме на некој голем раст во делот на туризмот и во делот на економијата. Од тие причини, веднаш после добивањето на мандатот, се на наша иницијатива почнаа преговори првенствено со концесионерот на аеродромите, ТАФ, а кој што на некој начин во СИОФ овој период ни помагаат, и тоа како и на локалната самоуправа и на централната власт околу можноста за развој на редовни авиолинии од Охридскиот аеродром. И секако тука се голем дел од нискобуџетните компании кои што во овој период дојдаа да го посетат Охрид и локалната самоуправа. Имавме конкретни разговори со нив во кои што тие пројавија интерес и можност, голема веројатност за воведување на едни такви линии доколку бидат субвенционирани. Ние за таа цел донесовме одлука со одлука на совет, одредивме одредена сума на средства од буџетот на општина Охрид за ова намена, со која што сметаме дека ќе биде истата таа мерка и покрај колебањето, јас мора да кажам дека на Струшкиот градоначалник, сметам дека сепак на крај Струшкиот градоначалник ќе ја увиде потребата и значењето на одделување на средства за развој на туризмот во Охрид и во Струга и пред се за развој на авиосообраќајот, кој што лежи во основа на развојот на туризмот, кој што ние го предвидуваме во нашите стратегии, во стратегијата за развој на туризмот во Охрид и стратегијата за развој на туризмот во Струга. Сметам дека ќе прифати оваа наша иницијатива, ќе се придржи на оваа наша иницијатива и така ќе го олесни патот до воспоставување на редовни авиолинии од нашиот аеродром. Исто така, тоа ќе биде и можност за нашите селеници кои што живеат и работат привремено во Северна Италија, во Германија, во Австрија или во други европски дестинации, да можат често да почесто да патуваат во овие наши краишта, што е еден од предусловите за развој на локалниот бизнес. Така да сметам дека ќе биде следена ова наша иницијатива, односно прифатена страна на Струшкиот градоначалник, и некаде веќе на почеток на наредната година ние веќе ќе пристапиме кон распишување на тендер за субвенционирање на овие летови.
со дознака за развој, се знае, се разбира за развој на туризмот во Охрид и во Струга. Ние минатата недела имавме исто така координација во Министерството за транспорт и врски околу законските можности за субвенционирање на летовите и се надевам дека веќе во на почеток на јануар ќе имаме јасна представа на кој начин ќе управиме ова. Реков дека има расположение и во Советот на град Охрид за прифаќање на една таква иницијатива и за 2014 година, така да сметам дека веќе од некаде април-мај месец ке овие значи редовни авиолинии ќе бидат веќе конечно воспоставени и ќе имаме можност од Охридскиот аеродром да се лета од Охридскиот или кон Охридскиот аеродром во текот на цела година, а не само во текот на сезона. Така, што доколку не добиете позитивен одговор од градоначалникот село? Добро, нашиот став е јасен и доколку немаме позитивен одговор, ние по секоја цена, како Општина Охрид, значи, независно од одлуката на град Струга, ќе пристапиме кон овозможување на... ќе ги направиме сите наши потребни подготовки за да овозможиме Охридскиот аеродром да биде атрактивен за нискобуџетните компании или било кои други авиоагенции. Така, ајде, уште малку да се задржиме на авионскиот сообраќај. Деновиве знаеме сите каква е ситуацијата со Скопскиот аеродром. Често пати имаше прекини во функционирањето заради маглата и смогот, со што значителна бројка на летови се беа пренасочувани на Охридскиот аеродром. Од тука се увиде дека всушност и Охридскиот аеродром во текот на остатокот од годината е всушност еден неискористен инфраструктурен потенцијал. Дали може би тука не гледате една можност да побарате и поддршка од владата на Република Македонија, оние средства со кои што ги субвенционира компаниите, авионските компании да слетуваат во Скопје, да ги тргнат и пренаменат за Охридскиот аеродром? Секако дека такви преговори со владата на Република Македонија и со Министерството за транспорт и врски, ние водиме постојано, значи во изминатите неколку месеци. Сметам дека владата на Република Македонија ќе ја поддржи оваа наша иницијатива и дека ќе бидат наменети, односно ќе бидат доделени средства за субвенционирање на летови од Охридскиот аеродром покрај оние средства што ние како локална самоуправа сами ќе ги доделиме за субвенционирање на вакви летови, затоа што добро кажавте, не е нешто што првпат оваа година се случува да голем дел од летовите биваат пренасочувани кон Охридскиот аеродром, туку тоа се случува секоја година. Така да сметам дека Охридскиот аеродром мора да биде еден вид златна резерва на нашиот главен аеродром во Скопје. Меѓутоа, реков, наша приоритетна цел како Општина Охрид е тој аеродром да има редовни, регуларни авиолинии. Така. И ние не отстапуваме од таа наша заложба и убеден сум дека некаде на почеток или на половина од наредната година веќе ќе видат воспоставени овие летови. Така, градоначалник, уште со стапувањето на функцијата прв човек на градот, вие имавте на пракса на посета на земјите пријатели на Република Македонија, остварувавте средби со представници од бизнис секторот, со првите луѓе секако на градовите пријатели на Охрид. Зашто најмногу разговаравте на тие средби? Најмногу на тие средби се разговараше за можноста за развој на туризмот во Охрид како една од носечките гранки на економијата во Охрид и она што мислам дека Охрид треба да се стреми во наредните години по паралелно со развојот и на стопанството и на индустријата во Охрид, затоа што да се разбереме дека и во времето кога Охрид ја живееше златната доба на туризмот, сепак најголем дел од населението беше вработен во индустријата. И ние посветено и напорно цело ова време, изминативе неколку месеци, се трудиме покрај мерките кои што ги внесуваме за развој на туризмот, да воведеме и нови содржини во насока на развој на локалната економија, тоа е преку создавање на услови или поволни услови за развој или ревитализација на индустријата која што некој пат беше препознатлив дел на економијата во Охрид. Од тие причини ние во тие контакти кои што ги правиме со во странските држави
ги нудиме сите можности и капацитети на градот Охрид, не само во делот на развој на туризмот, во делот на градење на хотели, кои што сами по себе вработуваат значителен број на луѓе, во делот на градба на комплекси за здравствен туризам, во делот на градба на домови за стари лица, односно за пензионери. Меѓутоа, исто така ги нудиме и можностите, капацитетите и она што ние како олеснување можеме да им го пружиме на компаниите кои што се заинтересирани за инвестирање во Охрид, покрај погодностите што ги дава владата на Република Македонија, и ние од наша страна ги нудиме нашите погодности кои што создаваат услови за развој на индустријата. Пред се во делот на електроиндустрија, во делот на автомобилска индустрија и сите оние гранки, текстилна индустрија, во делот на индустријата за преработка на храна или за производство на свежа храна. Така да имавме интензивни разговори и пројавени интерес од голем број на странски компании кои имаат желба да инвестираат во Охрид. Преговорите течат во сосем правилна насока и сметам дека веќе од крајот на 2014 и 2015 веќе ќе ги имаме првите резултати од таа наша интензивна активност во делот на привлекување на инвестиции во градот Охрид, без разлика дали тие инвестиции ќе бидат реализирани со странски капитал или со домашен капитал. Така, градоначалник, запознаени ли се со економската и бизнис климата во Македонија? Знаат какви поволности им се нудат да, тука? Да, најголем дел од фирмите, компаниите кои што доаѓаат во Охрид или кои што претходно престојувале во други градови на Република Македонија се сосема добро запознаени со погодностите што ги дава Република Македонија за развој на бизнис и секако ние како локална самоуправа ги нудиме нашите можности кои што ќе им ја олеснат нивната заинтересираност за развој на одреден бизнис во градот Охрид. Така. Години наназад се споменуваше дека Охрид треба да го промени официјалниот грб на општината. Секако знаеме дека ние за грб го користиме символот на УНЕСКО, значи една институција која што го има под своја закрила и Охридското езеро и нашиот град. Значи имаме информации ете дека веќе хералдистичкото, значи здружение веќе има изработено грб. Дали може да очекуваме ете во скора иднина да знаеме, да го обзнаниме всушност новото решение? Не само што мораме да очекуваме, него ние имаме и обврска да ги почитуваме препораките на УНЕСКО, кои што во изминатиот период има неколку забелешки, не само во мандатот на нова локална власт, туку и во претходниот мандат на претходната власт. Има забелешки по однос на знаците и символите на градот Охрид, во кои се користени значи делови од значи символите на УНЕСКО. И во таа насока ние сме обврзани да ги почитуваме нивните препораки и нивните забелешки. Ние поведовме иницијатива, контактиравме хералдистичката асоциација на Македонија и во текст е активности околу дефинирање на новиот тек на Охрид, кој што сметам дека набрзо веднаш на почеток на наредната година. Така. Досега, значи, самиот велевте дека локалната самоуправа, општинската администрација и вие самите сте посветени околу сервисирањето на општинскиот долг како една од најсериозните задачи кои што ги има оваа администрација. Сега ете кога се наоѓаме на преминот кон новата 2014 година. Има ли локалната самоуправа и вие самиот некои планови кои што сакате да ги реализирате во новата година? Нешто по-конкретно, нешто што ете охриѓани лесно ќе го препознаат? Секако дека јас и во изборната кампања неколку пати напоменував дека она што на Охрид му недостасува во изминатите неколку години и децении се капитални инвестиции во делот на инфраструктурата. Она што ние за наредната година го планираме, а кое што сметам дека најбрзо ќе почне со реализација, секако дека ќе биде конечно почеток на изградбата на покриениот зелен пазар, кој што ве уверувам дека ќе биде најсовременото решение во Република Македонија. Секако дека тука ќе има можност да се изгради една подземна гаража, точно во центарот, во самото јадро на градот, кое што и тоа како е горди проблем на овој град, посебно во текот на летната сезона, и ќе се добие можност за изградба на еден мал шопинг центар.
Можно, постои можност паралелно со отпуштување на работите за изграда на покриениот зелен пазар и тој мал шопинг центар да се изгради и една катна гаража во непосредна близина со исто така други содржини, значи покрај катна гаража да има и можност за формирање, односно градба на еден мал административен центар или евентуално уште еден шопинг центар во непосредна близина на градското пазариште. Се надевам дека оваа година ќе го завршиме главниот проект за изградба на затворениот олимпијски односно пливачки базен во Охрид, она долго најавувана инвестиција која што за жал во изминатиот период заради недостаток на слух кај минатата власт не успеа да се реализира со средства од Агенцијата за спорт и млади, односно со средства од владата на Република Македонија. Ево сега конечно се создаваат предуслови таа инвестиција да ја реализирам и сметам дека во втората половина на 2014 година ќе бидат доделени средства и ќе отпочне со изградба затворениот пливачки базен, нешто што суштински му треба на овој град, нешто што ќе го реинкарнира и пливачкиот спорт и традицијата во Охрид и кое што Охрид ќе го реафирмира во еден спортски центар што за жал изминативе години ние не сме. Ќе продолжиме и понатака да го поддржуваме врвниот спорт во Охрид, односно ракомето, знаете дека ракометниот клуб Охрид е финансиран од страна на локалната самоуправа и тоа ќе го правиме и во наредната година. Ја искористивме можноста која што ни беше случајно, инцидентално, значи создадена да играме во елитното клубско напреварување во Македонската Суперлига и ќе поддржиме и ќе продолжиме понатака да го продолжуваме овој дел од спортот во градот. Во наредната година се надевам дека ќе завршат сите оние припремни активности, односно со сигурност ќе завршат припремните активности околу подготовката за објавување на тендер за изградба на современа автобуска станица како капитален објект кој што е необходен за градот Охрид, затоа што ние како главен туристички центар во Република Македонија не смееме да си дозволиме да првиот контакт на граѓаните на Охрид, на гостите кои што доаѓаат во Охрид, биде една автобуска станица која што е многу неугледна и која што дава лош печаток за туристите и гостите кои што сакаат да престојуваат во Охрид. Имаме редица на други зафати во инфраструктурата, реков со кредитот од Светска банка ќе финансираме изградба на голем број на улици и сообраќајници и во градот и во околните населени места ќе се градат голем број на нови канализациони мрежи, водоводни мрежи, ќе се реконструираат школи, ќе се реконструираат градинки, ќе се градат училишни спортски сали и игралишта, малски игралишта. Така да во 2014 година очекувам една интензивна активност на локалната самоуправа, од која што корист, односно резултатите од таа интензивна активност ќе може да бидат увидени од сите граѓани. Градоначалник, верувам дека имаме уште безброј теми на разговор. Секако се надевам и дека со овие прашања кои што вечерва ги допревме, најголемиот дел од граѓаните од Охрид си добија одговори на нивните собствени прашања. Мене ми останува уште да ви се заблагодарам за вашето гостување и секако да ви ги честитам и престојните празници. Благодарам јас. За крај само ќе напоменам дека би сакал да ги уверам граѓаните на Охрид дека се тоа она што јас како градоначалник на Охрид, ние како нова локална самоуправа го ветивме пред нив за наредниот период од 4 години ќе биде реализирано. Значи, ни еден дел од она програма кој што ние во изборната кампања им ја нудевме на граѓаните нема да биде изоставен и во наредниот 4 години ќе биде реализиран секој дел од таа програма. И затоа ја користам ова прилика да ги уверам граѓаните дека јас во таа насока сакам уште една само да искористам оваа прилика да ги повикам сите оние граѓани на Охрид кои што се сметаат дека имаат капацитет, дека имаат знаење и кои што сакаат да помогнат на локалната самоуправа
да се јават на огласите кои што локалната самоуправа во изминатиот период ги објави за пополнување на местата на раководители на сектори и раководители на одделенија, со кои што сметаме дека кои се отворени за сите граѓани на градот Охрид и за граѓани од други населени места, нормално согласно законските прописи, да повелат да се јават на овие огласи доколку сметаат дека се компетентни, стручни, способни и капацитетни да ги решаваат екзистенцијалните потреби на охриѓани и секако со избор на најквалитетни решенија се надеваме дека во 2014 година ќе имаме многу подобри резултати. Јас ја користам прилика да им честитам новата година на граѓаните на Охрид со желба за добро здравје, што помалку грижи и со желба за нивна среќа во побав и поуреден Охрид. Така верувам дека овие ваши зборови всушност се најдобрата честитка за охријани. Градоначалник, ви благодарам за вашето гостување. Ви благодарам за поканата. Почитувани, ова е се што подготвивме за ова издание на емисијата Отворен контакт. Се гледаме во некое наредно издание, а до тогаш ви посакувам среќни празници и секако многу побава иднина.